Почитувани граѓани, ви благодарам на укажаната доверба да ја предводам битката за промени во Аеродром. Последните 8 години од владеењето на ВМРО-ДПМНЕ и Ивица Коневски ја оназадија општината и го влошија квалитетот на живот на граѓаните. Едно од најурбаните општини, денес е една од најзагадените општини каде што владее градежен хаос. Улиците се полни со дупки, има проблем со пристапните патишта, застарените водоводни мрежи и запоставена инфраструктура. Граѓаните секојдневно водат битка за паркинг место, а во градинките и училиштата веќе одамна не постојат слободни места. Листата на проблеми на жителите на општина Аеродром е долга и широка, а причината е само една: катастрофалното владеење на Ивица Коневски и ВМРО-ДПМНЕ. Во изминативе години, Коневски не само што ги игнорира желбите на граѓаните, туку отворено работи против нив. Градоначалникот во заминување троши илјадници и илјадници евра на празни реклами, а многу малку инвестира во решавање на вистинските проблеми на граѓаните. Граѓаните на Аеродром не заслужуваат ваква коруптивна и неодговорна власт. Граѓаните на Аеродром заслужуваат локална власт која ќе го слуша нивниот глас, ќе ги следи нивните потреби и ќе ги решава нивните реални проблеми. По победата на 15 октомври, општина Аеродром ќе добие нова локална власт предводена од СДСМ. Новиот градоначалник и совет на општината, заедно со централната власт, ќе работат на санирање на штетите од владеењето на Коневски и ќе го унапредат квалитетот на живот во општината. Прво, по превземањето на власта на 15 октомври, ќе го запреме градежниот хаос. Ќе направиме ревизија на ДУП-овите со цел да се намали градежната експанзија. Урбанизација ќе има само во неурбанизираните делови, а ќе ја запреме градежната експанзија во урбаното јадро. Ова е еден од главните приоритети. Второ, ќе се бориме против загадувањето со конкретни национални и локални мерки. Здравјето ќе биде пред профитот. Преку силна финансиска поддршка ќе се поттикнат домаќинствата да користат еколошки и огревни материјали. Ќе понудиме паркинг решенија за цел Аеродром. Ќе отвориме комунално претпријатие во склоп на локалната самоуправа, кој ќе се грижи за хигиената на нашата општина. Чест ми е што по победата на локалните избори ќе имам привилегија заедно со вас да направиме општина Аеродром поубаво место за живеење.